Сега ќе ве замолам да се подготвите за час по македонски јазик, на кој што ќе обработуваме една приказна. Јас сум наставник Марија Богатиновска од Пробиштип и ќе се погрижам да ви го направам интересен овој час. На овој час, јас ќе ви прочитам една приказна која што вие треба активно да ја слушате. Морате да ја слушате за да можете да одговарате на прашања кои што се поврзани со содржината на тоа што ќе го слушнете. А откако ќе слушнете се што ќе ви прочитам, ќе треба да прераскажете на некој ваш другар или на некој член од семејството. Исто така, како што знаете, секоја приказна си има своја поука. Ќе треба да научите да откривате поука од тоа што ќе го слушнете. За овој час, да ви биде уште покреативен и поинтересен, ќе ви предложам да си обезбедите неколку материјали. А тоа се хартиени кеси од леп, обична хартија бела, која што ќе ја избоете со боички, или доколку имате хартија во жолта боја дома, и лепак. Сега притиснете го големото копче на тастатурата, за да направите пауза на видеото, обезбедете го материјалот, па ќе продолжиме. Се надевам дека сте подготвени. Ќе започнеме со една игра. Бидејќи вие знаете многу приказни, играта ќе се вика Погоди ја приказната. Па ајде да погодуваме. За која приказна станува збор? Погодивте? Така е. Како може да не погодиме? Црвенка па волкот и бабата нема дете што не ги познава. А сега? Точно, тоа е Петар Пан. Девојчиња, ова е? А, и момчињата знаат. Така е, Пепелашка. А ова е? Така, во право сте, убавицата и ѕверот. И овој пат сте во право, волкот и трите прасиња. И на крајот? И тука ме победивте. Точно, ова е заспаната убавица. Браво за вас! Одлично ги познавате сите приказни. Но дали ја познавате и оваа приказна? Погледнете ја добро сликата. Ја познавате? Знаев дека не ви е позната. Оваа приказна се вика Принцезата во хартиена вреќа. Малку ви е чуден насловот, така? Ајде да размислиме. Зошто се вика вака оваа приказна? Ајде затворете ги очите и замислете си принцеза во хартиена вреќа. Како ви изгледа? Ви личи ли ова на принцеза? Да не е ова некоја грешка, нешто чудно ми ова? Па зарем принцезите не носат убави, широки, долги фустани, раскошни, како оние на Пепелашка што се претвори? Нешто како чудно е овде во приказната. Принцеза во хартиена вреќа. Значи, знам дека станавте љубопитни. Ајде да откриеме зашто станува збор. Но сакам да ве замолам добро да слушате, бидејќи во текот на приказната ќе ви поставувам прашања кои вие треба точно и со целосна реченица да ги одговарате. Да започнеме. На почеток ќе ви кажам кој е автор на оваа приказна и кој е илустратор. А илустратор е оној што ги црта сликите за приказната. Автор е Роберт Манч, а илустратор е Мајкл Марченко. Тие, како што можете да забележите и по имињата, не се наши, не се македонци. Странски автори се овие. Ајде да започнеме. Принцезата во хартиена вреќа. Елизабета беше прекрасна принцеза која живееше во преубав голем замок. Секогаш беше чиста
и облечена во најубава облека. Таа многу сакаше еден принц и имаше намера да се омажи со него. Тоа беше принцот Роналд. Еден ден, додека тие разговараа во замокот, ненадејно се појави еден голем змеј кој почна силно да се смее и да испушта оган. Змејот ја изгоре облеката на принцезата Елизабета и го грабна принцот Роналд. Ајде да видам колку ме слушате. Како се викала принцезата? Така е, Елизабета. Каква била принцезата? Токму така, принцезата била многу уредна и чиста. Во кого била влюбена принцезата? Точно, погодивте. Принцезата била влюбена во принцот Роналд. Што се случило еден ден додека разговарале со принцот? Да, во замокот, каде што принцезата и принцот разговарале, дошол еден голем змеј. Што направил змејот? И овој пат сте во право. Змејот почнал гласно да се смее и ја изгорел облеката на принцезата Елизабета, а принцот Роналд го грабнал. Елизабета, бидејќи многу го сакаше Роналд, одлучи да го фати змејот и да го ослободи својот принц Роналд. А што мислите дека ќе се случи понатаму? Оваа принцеза ќе тргне да го бара принцот? Па нели обично во приказните принцовите ги спасуваат принцезите? Мислите ли дека оваа принцеза е толку храбра за да го ослободи принцот? Ајде да видиме. Таа разгледа на секаде околу себе и побара нешто што ќе може да го облече. Но единственото нешто беше една хартиена вреќа. Принцезата ја облече вреќата и се упати по патот по кој замина змејот. Ме слушате? Ајде да ве проверам. Што направила Елизабета? Точно така, Елизабета облекла една хартиена вреќа и тргнала по патот да го пронајде змејот. А дали било тешко да оди по патот? Не било тешко да оди по патот, затоа што се било изгорено таму каде што поминал змејот. Лесно можеше да го најде патот по кој отиде змејот, затоа што тој зад себе оставаше изгорени шуми. Точна беше нашата претпоставка. По долг пат, конечно, Елизабета стигна до една пештера со голема врата и почна силно да чука. А што мислите вие? Кој ја отворил вратата? Змејот го провлече својот нос низ вратата и рече: така, принцеза! Сакам да јадам принцези, но денес изедов цел дворец. Дојди утре! Тој ја тресна вратата толку брзо, што Елизабета одвај го спаси носот. Но таа не се откажуваше. Повторно почна да чука на вратата. Змејот го повлече својот нос низ вратата и рече: Оди си! Јас сакам да јадам принцези, но денес изедов цел дворец. Дојди утре! Што мислите? Дали принцезата ќе се откаже? Не. Оваа не е обична принцеза. Ова е принцезата Елизабета и таа е упорна. Чекај, викна Елизабета. Вистина ли е дека ти си најпаметниот и најогнениот змеј на целиот свет? Да, рече змејот. Вистина ли е дека можеш да изгориш дури 10 шуми со својот огнен здив? О, да, рече змејот и толку длабоко вдиша и isfрли толку многу оган,
што изгоре не 10, туку 50 шуми. Фантастично, рече Елизабета. Сакајќи да се покаже змејот, уште еднаш зеде здив и изфрли толку многу оган, што изгоре 100 шуми. Фантастично, рече Елизабета. Змејот повторно зеде длабок здив, но овој пат од него не излезе ништо. Елизабета рече: Змеју, вистина ли е дека можеш да го прелеташ светот за само 10 секунди? Да, потврди змејот. Скокна и го прелета светот за само 10 секунди. Зошто Елизабета го храбрела змејот? Што мислите? Која била нејзината цел? Така е. Таа сакала да го измори. Кога се врати, змејот беше толку уморен, што не можеше ни да зборува. Легна на земјата и заспа. Елизабета тивко му шепна: Змеју, еј, змеју. Змејот воопшто не се помрдна. Таа му го подигна увото и викна силно колку што ја држеше гласот: Змеју! Змејот повторно не се придвижи. Елизабета го заобиколи змејот и ја отвори вратата од пештерата. Таму беше принцот Роналд. Тој ја погледна и рече: Елизабета, ти си толку валкана, мирисаш на пепел. Косата ти е целата разбушавена и носиш на себе валкана хартиена вреќа. Врати се кога ќе бидеш облечена како вистинска принцеза. Роналд? Рече Елизабета. Твојата облека е навистина убава, а твојата коса е многу чиста. Ти изгледаш како вистински принц. Но залудно, кога не си паметен. Тие никогаш не се венчаа. Зошто принцезата не се омажила за Роналд? Каков бил Роналд? А каква била Елизабета? Дали оваа приказна има чуден крај? Дали вие нешто би смениле во приказната? Ајде, обидете се да смислите друг крај на приказната. И размислете, што е она што треба да го извлечеме како поука од оваа приказна? Поуката од приказната е дека облеката не го прави човекот. Добриот, паметниот и храбриот човек е убав и ценет човек. Така е. А сега ќе добиете една задача. Земете го подготвениот материјал и изработете ја вашата принцеза во хартиена вреќа. Еве, јас ќе ви покажам една идеја како може тоа да се направи. Значи, хартија од леп, обична хартија на која што ќе го нацртате лицето на принцезата, од жолтата хартија ќе направите круна, можете да ја додадете и раце и нозе и да ја направите така како што вие ја замислувате. Знам дека можете да ја направите уште поубаво. А откако ќе ја завршите оваа задача, ќе ви дадам еден предлог. Да повикате некој возрасен, за да ви ги прочита следните прашања и вие да му ги одговорите. А ако сте вредни, можете и да ги нацртате во вашата тетрадка. Тоа е следната задача. Во оваа звезда, која што се нарекува звезда на приказната, треба да нацртате, тоест преку цртеж да одговорите на 5 прашања. Кој учествува во приказната? Каде се одвива, тоест каде се случува приказната?
Потоа, кои важни работи се случија во приказната? Дали во оваа приказна имаше проблем и дали проблемот се реши? И последното прашање е, што најмногу ви се допадна во приказната? Се надевам дека уживаше во новата приказна и дека ти се допадна. А сега, прераскажи им ја на твоите другарчиња или на некои членови од семејството.